Жабен е формирано од Обштината и јавно предпријатие во собственост на Обштината. Вкупно има три вработени, со што го задоволува условот да биде на регулираниот пазар, кој е предпријатието да има помалку од 50 вработени. Исто така, го задоволувам и вториот услов, кој е Обштинското предпријатие, односно предпријатието, да има помалку од 2 милиони евра обрт годишно. Значи, ги задоволуваме двата услови. И покрај тоа што Советот ни ги додели бријулата за јавно осветлување, ние исто така имаме одлука и од Ева на Хом, кои ги ни ги пренесуваат сите бројла во наша собственост.